дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Скопјани и скопјанки, добре дојдовте во серијата посветена на вашиот град. Оваа епизода е посветена на 30-тите години, години во кои Скопје се прошири. Во 30-тите години Скопје започнува да заличува на модерен европски град. Ги добива првите јавни телефонски говорници, а со изградба на комплексот Рашче и првиот модерен водовод и канализација. До зградата на Стопанската комора свечено е отворена Народната банка. Подигната е и зградата на денешната градска болница, а наспроти неа започнува да се гради палатата на Бановината, денешно собрание на Република Македонија. Во 1937 година, во чест на јубилејот, 25 години од Српското сојување на Македонија, покрај камениот мост се поставени споменици на српските кралеви Петар и Александар. Архитектонска круна на деценијата е изградбата на новата железничка станица на Јубава на Балканот. Вака да ти кажам точно година не, а знам дека се подигна многу убава беше станицата. Се куба многу убава доле у подром, ова соби едно друго горе исто така чекални све. Тене ретко убава ова станица беше направена. Домовина, о јуначка, земљу мило, старе славе, дедовино. Не ми тек ми телата, то е. Ово пред мене ние нека паланка, бре. Ово е генерални ситуациони план града Скопја, изработен за потребите на градоначалникот Јосиф Михајловиќ. Запутите еден поглед навака, молитју. Како што можемо да видимо на ову мапу, Скопје се проширило со неколку нови мала. Под А. Буњаковец се растеже од градскиот парк преку улица Кралица Марија, денешна Илинденска, до Венац Цара Душана. Денешен булевар Климент Охридски. И преко улица Обиликев Венац, денешна Лединова, до улица Генерал Ковакевиќ.
денешен булевар Партизански одред. Под Б, Дебар Мало, наречено така по дебарским фамилијама кои го изградиле, се протеже од улице Карикева, денешна Дебарца, до Зоолошке градине и Луна паркот кој постоел уште во тоа време. Под Ц, Мала станица, названа е по малата железничка станица, отворена у 20-тим годинава. Зад Мала станица налази се Тасино чесниче. Исто е така ново мало. Под Д, Кисела вода, која се растеже помеѓу улице Опатиска, денешна Огњен Прица, и улице Војвода Мишиќ, денешна 11 октомври. Значи, ако имате неки пријател из ових мала и ви се пофали дека е стар скопјанец, можете да му прогледнете кроз прсти. Но ако каже дека е од Автадиќе или од Ново Лисиќе, кажете му да вас не зајебава. Кои биле луѓето кои во 20-тите години ги изградиле и поседувале зградите кои денес важат за темели на старото урбано Скопје? Истражувачкиот тим на досие Скопје ги прелиста старите катастарски книги и така додавме до имињата на газдите на овие објекти на Илиденска, без конкуренција, најубавата Скопска улица. Слушате внимателно, може би некој од вас ќе ги препознае баба му и дедо му. Број 6408, Рубен Виктор Емил, Рубен Емилов доктор Ремон, Рубен Емилова Марија Антоанета, Джурича Милова Ивана родена Рубен, Попилијава Емил Елена, Грковиќ Симова Бранислава, Рубен Виктора Рената. Број 6409, Грифчевиќ Гаврила Јосиф, Грифчев Јосифо Васил. Број 6410, браќата Никифорович, Джиков Стефанови Зафири Киро, Чипаровски Штилјан, Бахчевалиева Милка. Број 6415, Хусеиновиќ Чамила Пемба родена Халиловиќ. Број 6433, Ферка Драга. Број 6446, Талси Хаима Соломон, Талси Хаима Исак, Талфи Хаима Исак. Број 6447, Коен Јудин Јаков. Број 6450, Дуковски Христо Стамат. Број 6661, Мазнев Георгиев Наки. Број 6672, Стојановиќ Јованов Перо, Дингарац Зафиро Христо, Галачевац Тасеф Јован. Број 6678, Кантарджиев Христоф Атанас. Број 6679, Леви Јаков Хасан, Поленаковиќ Михајло Петар. Поугледни фамилии, како ги викава едни, мислам, власи бева тие, имава куќи. Еден од тие се наводја у Америка. Не ми текне како се вика и тој, мислам, ако не читав у вестник, дека сакаше тука кај плоштад, да изгради еден голем хотел. Тахковиќ, е така. Имаш уметници. Ке го споменам последниот македонски зограф. Димитрије Андонов Папратишки. Првиот учител на прочуените наши сликари Никола Мартиновски и Томе Владимирски. Сликариве двајцава, како беше Личеновски и Мартиновски. Личеновски идеше со една мисна Југославија, Стана Матијевица, викаше. Многу бедна фамилија, ама многу убава. Мисна Југославија беше од Скопје. Потоа ќе ја споменам Евдокија Доброхотова, оперска певица и сопруга на познатиот балетски уметник и педагог Александар Саша Доброхотов. Имаше еден Капетанович, така му беше презиме, и тој мене ме држел на колено и ме љујал. Јас се родив во истата соба кај што е роден Либеро Маркони Слободан Марковиќ. Големиот поет. Лекарскиот состав го сочинува професорот Глигор Муратовски, наш познат пневмофтизиолог и татко на еминентниот наш диригент Финчо Муратовски. Ќе го спомнам Ховсеп Бојаджијан. Тој е еден лекар, тој беше и мучен, кој беше лекар пар екселанс. Потоа познатиот скопски лекар Тома Јанев. Не можам да речам не, ја убаво ги памтам Дилевци.
овој голман што беше на Вардар у своје време, он имава кафана, бева угледни домаќини и вака како може се побогати, да речеме, према мене и према нас. Во ново мало живееше најпопуларниот македонски фудбалер, ке речам за сите времиња, Кирил Симоновски, Джина. Неговиот брат, Цако. Браќата Герасимовски. Па имаше браќа Здравеви, па имаше Караджа. Па имаше Асер Венинов, па и други ред имаше, многу однако. Дишовци, Димишкови, Фенерови, тие Мандаровци и компанија, тие свите биле еснафи човеци. Имаше професор. Еден од нив беше познатиот Љуба Петровиќ, историчар. Љуба Петровиќ, наречен Конзул, денес почива по алејата на заслужните граѓани на Скопје. Неговиот брат, Аца Петровиќ, еден комунист, романтичар. Кога ќе видевме жандари во улиците на Ново Мало, знаевме дека идат по некој. Најбогати беа, еве, видите, Зеко Дураци. Мендубек, Бакали, Мамут Идрис, Емин Бек, шо реко преска, или Кумбараджиля. Па, рибари ви беа, Шечериној, тие кожари беа, браќа Каладжеви, тие беа винари, тие беа пунти милионери тоа. И ке се собереле вака у суботу, у недели, која ке треба и татко ми, тога носеле појаси. Појаси и джамадани, е, лечиња, со... И ке се соберат кај Пецкови, кај кафаната, ондека по едно паушче, шишенце, ракија, под бедеци, еве, ова, ај, зрами се, ај, написи, и така било. Иначе не биле они службеници, не биле службеници, чипчи. Би бил неправеден кога не би ги спомнал. Фурнаджиите Гиго и Спасе. Гиго фурнаджијата со репутација дека прави најубави симити погаќе во градот. А тавите што новомалските домакинки ги печаа кај него, по неговото собствено кажување, има кора на која можел да застане петел од 5 кила на една нога. Во Скопје постојат 350 места за искачење. Капани, ресторани, анови, вински подроми, бифеа, пивници, пирти. Скопјани во тоа време толку многу пиеле, што група угледни и шокирани граѓани решиле да створат нешто против овој порок, па формирале Дружење за борба против алкохолот. Неколку места за искачење биле Ten In. Една е кафаната Маргер,
во која се мувал уметнички свет, а гостите ги забавувала руска мигрантка Наталија Вишњакова. Второ познато место е Париз, место собиралиште на трговци и градска елита. Во кафаната настапувало комичарот Шарло, а свирал джез оркестерот на Перица Пажин и руска група Орлов. Офицерите и воените лица се забавувале на приеми и на балови во офицерскиот дом со звуци на валтери и воена музика. Скопската средна класа искачала во кафаната Москва, каде што свирал оркестерот на Пишта Мартин, а пееле Людмила Трушкова, Елизабета Мелјацки и Рија Регано. Тогашните дизелаши и народњаци меракли по фолк певаљки си ги трошиле своите пари во кафаната Маврово, каде што играла некоја си арапска група на чачекли и чачекинји, на чело со екзотичната танчерка Камила. Карактеристично за тоа време е модата на латиноамерикански ритмови, од која најомилена на скопјани им била румбата. Румба се свирала и се играла во кафаната Румба. Се наоѓаме на градскиот плоштад и порано овдека е било киното Аполо, кое е срушено, на негово место е изградена Народната банка, а веднаш до Народната банка била една пивница која се викала Маргер и е значена по тоа што таму се одржувале првите модерни живи свирки во градов. Денеска тука се наоѓа еден ресторан во кој тешко се сраќа, неколку трафики и пензионери. Ева еден поминува баш. За досие Скопје од градскиот плоштад. Бодан Арсовски, CNN. Е по тоа Маргер беше најпозната. На Битпазар беше, Битпазар имаше кафана голема. За поелита беше Париз, онда српски крај, дисто. Онда мало имочни, онда иде у касина, у Три Јелена и Гран Хотел. Мојот покоен дедо, Ефто Цветановски, кога се вратил од Букурешт, ја направил кафаната и дадија, 1928 година. Сите градови у светот имаат по некој свој знак. Речимо, Кина го има кинескиот зид, Париз го има, ја има Ајфеловата кула, Скопје има и дадија. Ние у Чаир имавме Меана, Трпчева Меана, сите млади се собиравме тамо. Младоста тука не одела, карти сме играле, таблане сме играле, билјар сме играле и сега дури памтам билјард играм. Ќе се искочиме од Чаир пеше души, додека немавме љубовници. После кога имавме љубовници, еден натака, друг натака, па ќе се ставиме у Лило тамо, што ти кажев, кажи црквата тука у Чаршија имаше сладкарница. А па мие, одевме ја и бечарите, свите ми другари, кај има спунтови и пубави од билјардот, у Княжевац, кај Асо, овој, на маршот Тито до 100.000 кошери, спунтот убаво одбиваше, знаеш, убаво билјард играме тамо. Ама губеме све. Не можеш цално да искочиш, не те пушат, ќе искочиме тука до Пеко, тука не било онако ето. Корзо беше Краља Петра улица највише. Тука беше Корзо, после на Джавте, кај што е сега железен од Шкочарасин, тој е мостот на Револуција или како се вика, не оти знам каде е. И Джавте Корзо тука беше навечер, тука кои беа
по-сиромашки девојче не може да дојат на корзо, тука си шетава. Тука, ама женските и девојчињата и мие, со крпени панталони, они со налани, со налани. Ама има састанак со момчето сега, оќе неќе мора да искочи. Природна ствар, нели тоа, нема тука јутиш. Малко е тешко да се каже како бил кафанскиот живот, али претежно, да не кажам 50%, било на вересија. Да речеме, имаше мој другари, ке застанат пред офицерски дом, ке земе на чашкалица, кој беа ги доручкоил, он отви рушел, а има састанак со девојчето, и он оддалеку го гледа него дека иде девојчето, и он ги чашка зубите, кој беа ги рушел, рушел муда. А ја бев, кој ќе влезам во офицерски дом, та подот ќе закачам со девојката, ќе состам и кој ќе дојдам, келерот кој ќе ми ви одма, еве ти мајстор Андреја, маса, одма маса и одма ќе ми донесе пол кило вруќо вино. Се знаеше дека тоа пием, знаеш и бакшиш него ќе му давам после. Па Матинија имаше соколана, имаше офицерски дом, имаше бове ми и метропол да улем барот Матинија. Матинија како ќе влезеш, сала голема од лева страна маси, за да седиш од друга страна исто така, кој нема пари да седи на маса, си стои, си гледа, си онадвие. Имаше оркестри, тие исто валцери, нели танга, за некој фолк строк, како се викаше, не ми текнуе. И други музики. А иначе, овие другиве вака музики, не може да се сетам све тачно. Не може да се сетам оти бидејќи го пречекурувале. Карамба! Веројатно ги препознавате гробиштата Бутел, последната станица во животот на Сергеј Скопјанец. Овде, во парцела број 17, алеја 3, во гробот број 17 почива Георгиос Зорбас. Човекот почива биографија снимен славниот холивудски филм Грекот Зорба со Ентони Квин во главната улога. Истинскиот Зорбас никогаш не живеел на Крит и никогаш не бил рибар како што го прикажаа во филмот. Бил трговец и живеел во хотелот Ловец. Од Скопје дошол 1926 година и останал до крајот на својот живот. Поседувал рудници во Драчево, во Зелемиково, бил тврдокорен боем, најредовен муштерија на кафејаната Маргер, човек кој оставал големи бакшиши на скопските келнери и го давал својот накид на градските сиромаси. Умрел пролет 1943 година. На закопот присуствувале само најблиските пријатели, неговата љубовница, се разбира, неговата последна љубовница, скопјанката Љуба. Во романот посветен на Зорба, писателот Никос Казанзакис ја опишал неговите последни зборови. Рекол: не се кајам за ништо. Ако помине некој поп и сака да ми исповеда, кажете му да го нема од тука. Ако сака и нека ме проколи. Многу работи направи во животот, а сепак ми се чини како ништо да не сум направил. Луѓето како мене треба да живеат 1000 години. Добра ноќ. Ова е еден од оние луѓе кои го создадува митот за скопскиот ноќен живот. Затоа, кога ќе искочите во петок или сабот, ќе заглавите на шанк во некој од скопските кафејани до зори, частете по една тура и спомнете си за скопскиот грк Зорбас. Многу години во времето пред големата војна,
во еден град по име Скопје се живеела една убава девојка по име Марица Шимен. Марица била најубавата девојка во тој град и во неа биле влюбени сите жители, и машко и женско. Марица секоја вечер се ги шетала облините по Скопското корзо, па така жителите на градот неофицијално ја прогласиле за кралица на корзата. Ноке Марица Шими водела двоен живот. Настапувала по елитните скопски кафеани под уметничко име Марица Джунгла. По кафеаната секоја вечер доаѓале да ја гледаат двајца обожаватели. Еден убав офицер, пилот на кралското воено воздухопловство и еден скопски касапин по име Ице Ташакот. Двајцата се додворувала, но Марица решила своето срце да му го предаде на убавиот офицер, отфрлајќи ја љубовта на несреќниот Ташак. Ице почнал да пие, ги прокоцкал парите, ја запустал касапницата и сакал да се убие. Другарите му викале, немој Брица, млад си уште, но Ице не си ги послушал другарите и една вечер решил да се ги прекине маките. Се дотирал и отишол во кафеаната. Таму пеела Марица, убава како Богородица. Ја завршила песната, публиката започнала да аплаудира, Ице свечено станал од своето место, пришол до неа и од под палтото извадил голем касапски нож. Ице со ножот замавнал, Марица исплашено се повлекла на страна, промашил Ице и место во срцето ја погодил во бутат. Дотрчал офицерот, ја качил во пајтон да ја води кон војната болница во автокоманда. Под падот кон болницата Марица е скрвавела и докторите морале да ја исечат ногата. Кралицата на Скопското корзо станала инвалид. Не знаеме што станало потоа со Ице Ташакот и кралскиот офицер, но старите скопјани зборуваат дека Марица доживеала длабока старост. Починала во 90-те години во истиот оној град Скопје кој што некогаш се воситувал. Што се сетив добро. Две или три генерации пред мене, тие шо бева, тогај беше мода. Секој носеше бастам, стап. Така беше модерно и капа, она сламена. Како се вика, жирадо. Мода имаше над колена, под колена, имаше и тоа, имаше и до листови мода. Немаше на 2-3 години мода, така и сеја се менјаше. Немаше лептир машин, сам додуша вака речено. Немаше лептир машин, али со машина, посебно тегето дело, свечано тегето дело. Онда ка овие што беа бан, секретар на театар, од театарот што беше. И некои трговци, они доваѓаа во фрак. Со полуциндери. На ото татко му, мајка му возеше. Прва кола со бели рукавици дама, прва кола она возеше. Иначе таксисти имаше само, немаше коли по Скопје да возат жени, но ни мужи не возеле, какви жени, ако сум била дете. Она Ташковичка беше прва дама. И се сеќавам кога кажувам за свадба, тамо се сум запишал, знам, нели, играат момчињата и стапоите им се у рука. Нели? И некое време ќе се скараат за нешто, ја, за девојки или за нешто ќе се скараат и те па не се обаславните. А ја па си имам специјално кондури со лак, од Грчка носева најубави кондури такви. И од тие кондури си имам за искачање, за демек лаковани кондури, половина лак, половина онако е. Да, лизури, некои кратки, некои подугачки и пуштени, исто како и сега. Исто и тоа било. На флизер смишле сме се дотеривали. Ја не. Тоа ја не сум носил, затоа што после тоа отпадна таа мода. Све се нахрло, оче да буде Роналд Колман, Грета Гарбо и ово. Реко, филм не тражи сарадники, филм тражи робове, ел вама јасно? Ја не знам да играм карте, ја не знам да играм коло. Ја немам деце, ја нисам имал времена со женам да спавам. Због кинематографија, разумете?
činjenice ostaje činjenica. Današnja kinematografija rođena je kroz moj pupak. I ne samo naša kinematografija, nego i bulgarska kinematografija. Imam priznanja da je bulgarska kinematografija progovorila kroz moj pupak također. Znači da sam bio plodonosan. Семена Кале. Ова зад мене е популярната македонска куќа. Македонската куќа изградил архитектот Јосиф Михајловиќ по потекло од Западна Македонија. Кога на локалните избори 1929 година архитектот Михајловиќ станал скопски градоначелник, ја отстапил својата куќа на градот и така овој објект станал градска палата и градоначалничка канцеларија. Јосиф Михајловиќ е човекот кој во оваа епизода го одбравме за Скопјанец на деценијата. Тој е еден од најпопуларните скопски градоначалници во 20-тиот век, избиран во два мандата, член на Скопскиот Ротари клуб, автор на еден од првите скопски урбанистички планови, човек кој го натерал Скопје да зачекори во Европа. Целосно го калдермисал градот, ги изградил првите асфалтни улици, држал предавања за модерната архитектура, а во негово време се изградени сите оние објекти кои го носат епитетот Старо Скопје. И во текот на својот живот и по својата смрт, Михајловиќ бил обожуван од граѓаните на Скопје. Рака на срце, повесниците од време на време ке се јавила по некоја будала, која тврдела дека асфалтирањето на скопските улици е штетна и бесмислена работа. Дека модерните згради го нарушуваат традиционалниот изглед на скопските шупи и кумези и дека урбанистичкиот план на Михајловиќ има за цел од Скопје да направи Лондон во време кога државата е во економска криза. Арно, тоа не треба многу да не чуди, затоа што таквите групи граѓани и ден-денес се јавуваат по разни вестници за да протестираат против идејата од Скопје конечно да се направи град. Постоели на десетици фудбалски клубови. Најпопуларни биле градскиот клуб Граѓански, Девармалскиот работнички, потоа ЖСК Југ, ССК, Партал Победа, Славија, Хајдук, Спарта, Вардарот Топана, Балкан, Графичар и Олимпија. Најуспешен скопски тим бил Граѓански, кој во 1938 година успел да заигра во Сојузната лига, со што станал првиот македонски прволигаш. Сезоната е завршила на деветото место со 7 победи, 3 порази, 2 нерешени, 16 бодови и гол разлика 32:57. Во 30-тите години Скопјани биле сведоци на една невидена атракција. Во градот доаѓа славниот акробат Драголјуб Алексиј. За таа цел на градскиот плоштад бил подигнат столб висок 15 метри, под кој еден цигански оркестар изведувал Штраусови валцери, а на него Алексиј ке изведувал својата хазардерска екзибиција, наречена Столб на смртта. Wait, Marie, wait for me on a side street in old Paris, in the heart of Montmartre. Don't forget that you're my chérie. Од што се состоела неговата програма? Точка број 1. Алексиј вози велосипед со едно тркало. Публиката страува. Дали тој ќе одржи рамнотежата или ќе се струполи на градскиот плочник? Thank you.
Ситуација број 2. Алексик врзан во Синџири, затворен во кафез, кафезот виси најаже, јажето гори. Публиката ја обзема ужас. Дали Алексик ќе успее да ги раскине синџирите или пак заедно со кафезот ќе се смачка на скопската калдрма? Алексик со заби се држи за села прикачена за авион кој лете над Скопје. Публиката во тотална паника. Дали неговите заби се појаки од силата на гравитацијата? На плакатот кој ја најавувал оваа атракција пишувал: Скопјани и Скопјанки, во вашиот град ќе се одигра една бесстрашна изведба, славниот столб на смртта. Приредбата е страшни ужас, на ги молиме оние со слабо срце и нерви да не доаѓаат. И покрај оваа опомена, Скопјаните и Скопјанките го преполниле градскиот плоштад. Но сето ова било злоупотребено од ситниот криминалец Шакир, кој додека овие вџашен од звиреле нагоре, стручно оперирал по нивните торби, паричници и џебови. Тоа е и за него знам. И повише знам него од свите. Драголјуб Алексич работеше кај Драголјуб Милковиќ Пепек, као бравар, карши нас кај Зеленото пазарче. И оттука кога бидна он артист, кога бидна пожица доди, покасно е тоа. То беше така, да не кажам, Желимарција поред онија ринги шпили што ни доваѓава, циркуси што ни доваѓава, Шулц, што го влечева два автомобила, еден од една страна, други од друга страна, да го растегнат и така натаму. Па види, тогој циркусот прв дојде, изгледа, дојде овде кај што е брз сега нашиот офицерски дом, Јана Армија, у продолжеток од биоскоп бивши нов ова Балкан, позади него, тука беше сега која ќе се симнеш од кај ова киното култура, у продолжеток од лева страна одма, преку улицата Принца Ѓорѓа. Тука беше циркузот. После оно, пола риба, пола девојка, кај него имаше, јел да, женска навлечена оно, доле као риба и тако дали. У некој провизориум, аквариум, така, она се брчка. А сме гледале од надвор, вака, како деца, ако се протнеш некако, лафој да видиш, тигар да видиш и такви некои работи. Акробати овие, по физкултура тоа да видиш, па ќе чукаш и тоа е. Тој Шулц беше познат овде како снагатор. Он ќе легне на земја, ќе стават даски преко него и ќе дојде аутор, ќе прејде преко него. 1932 година, можда и 31 година, тука дојде еден Артур Штросмајер, као сега го памтам името уште, даваше представи по жица одење и вржана жицата горе кај бата. И отаде он идеше вака и ми е народот, чуја ова, чим ке чуја дека има нешто, нема кај диде, па оди тамо да гледа. Онда, имаше друг случај, за ногите ке го вржат, имаше, и за руки, еден ауто таму, еден ауто ваму, а он ги држи автомобилите, не можат автомобилите ни едниот, ни другиот
da trgne. A posle imaše tije jedni vaka so kasi ideva tuka zbireva pomoć da me koj koliko ke dade. A pa mi je decata mladi, kako ja i drugi i treći, pa gledaš kaj ide tije so, da sobirat pari pa begaš otade, da ne im daješ pari, pa nemaš pari. Nema tuka ljutiš. Мала, шкраве, по 30 години во Скопје лишени се од слобода следните лица. Трипо Ненков заради убиство. Трипо Ненков заради убиство на сопругата со револвер, извршено во афект. Јусуф Смајлагич заради фалсификување на тапија на земјиште лоцирано во Бунјаковец. Касапот Бојович патен за време кога сакал да се фрли од Камени мост во пијана состојба. Народниот пратеник Емин Бек Јашар заради организирано убиство на Мала. Добро е, Мала. Пиши што сакаш. Дали за овој период имаме и некакви литературни сведоштва? На линија го имаме авторитетот Данило. Или кажувам ја... Својата книга «Црното јагне и сивиот сокол», англиската писателка Сисили Изабел Ендрус, алијас Ребека Вест, го опишува својот престој во Скопје во 30-тите години. Кога бе во Атина, вели таа, запрашав некои луѓе. Од возот здогледав еден град кој се вика Скопје и кој има прекрасна тврдина, дали вреди да го посетам? Тие луѓе беа антисловенски настроени, па затоа ми рекоа: да го посетиш Скопје, па што ти паѓа на ум? Тогаш решив да го посетам тој град за кој не знам ништо и за кој велат дека личи на пустина. Се симнавме на железничката станица, која се наоѓа во новиот дел на градот. Пред нас беше главната Скопска улица, калдрамисана и слабо осветлена. Наликуваше на трговски центар во некој англиски индустријски град. Околу нас се ширеше топол јужен воздух и мирис на јорговани, остар звук на музика и македонска песна. Малите пајтони одзвонуваа по калдрмата, звонеа и петиците на луѓето кои одеа сите во еден правец, во црква на Велигденска богослужба. Во црквата изградена пред стотина години, Велигденскиот обрек не заплисна со својата силина. Од сите страни одекна мрморење на црковни песни отпејани од луѓе, чија вера никогаш не барала целибат од своите свештеници, ниту пацифизам од своите верници. Свечите се пале од рака во рака, се додека целата црква не стана едно големо пламено поле. До мене стоеше една жена, селанка, облечена во јагнешка кожа со свеќа во грубите раце, со избраздено лице на византиска Мадона. Таа најверојатно поседуваше помалку и од најбедната жена на Запад, но имаше во неа една работа на која секоја западна жена би можела да ја позавиди. Имаше сила, поседуваше дел од огромната камена сила на Македонија. Ова е Дебар Мало. Скопска населба, изградена 20-30 години од овој век. Тоа е време кога
Скопје започнува да го добива својот европски лик. Се поставуваат калдермите по улиците, се гради скопскиот водовод, започнуваат да се градат скопските палати. 70-тина години после тоа, се обидуваме на Скопје повторно да му го вратиме тој европски лик. Поплочуваме стари улици, се поставуваат нови, се градат нови модерни квартови, мостови, современи објекти. Се обидуваме да најдеме заеднички јазик, да воспоставиме некои нови правила на градско однесување. Се со единствена цел. Скопје да го чувствуваме како свој заеднички дом. И што се случило на крајот на оваа приказна? Во 30-тите години планетата Земја започнува да се вжештува. Во Америка избива голема економска депресија, во СССР започнуваат Сталиновите чистки, во Германија се раѓа нацизмот, а во Шпанија започнува граѓанската војна. Од друга страна, светот го опфаќа лудилото на джезот, жира до шеширите, француските шансони, кондури со гамашни, автомобилизам, интернационализам, космополитизам, надреализам. Скопјани и тогаш, како и денес, се труделе да бидат поблиску до оној поубавиот и попрогресивниот дел од светот. Меѓутоа, таа работа не биднало ништо, затоа што во годините кои доаѓаат следува окупација, депортација, национализација, колективизација и на крајот од скопската граѓанска класа останале само спомени и сеќавања. Мада па сметјар пошо други градови и тоа го немаат. Како било да било, ова беше Досие Скопје, четврта епизода. Ви посакуваме уште една убава скопска ноќ. Den Vogle bez broj sni, moj te želvi nema broj, što me pleni ljubi me ti, nova nade srce grej, štom ke stajiš oči dve, Твојот поглед, моје плен, штом го пленит, љуби ме ти. Нема тајни во ова мала среќа, да те љубам, зар тоа не се, и да постои ова мила мена наде. Den tvoj mal sramežli vlakne, eden vakne, pesni roj, eden pogled, bezbroj sni, moj te želvi nema broj, što me pleni, ljubi me ti. Nova nade srce grej, Ti dve, tvojot pogled, moje plen, tom go pledit, ljubi me ti. Nema tajni v ova mala sreka, da te ljubam, zar to ne se, i da postoji ova Не за наде, седен твой мал, срамежли вдахне, седен бахне, песни рои, седен погле, безброви сни,
mojte želji nema broj, što me pleni ljubi me ti. Nema taj ljubova mala sreća, da te ljubam zar to ne se, i da postoji ova mjera.